За вашето утрешно мени како главно јадење ви предлагаме да подготвите пакетчиња во сос. Морковите ги сечкаме на кругови. Две главици кромит сечкаме на полукругови. Круговите шунка ги сечкаме на коцки. Макдоносот пак ситно го сечкаме. Преостанатата главица кромит ситно ја сечкаме. Во длабок сад го ставаме меленото месо. Го додаваме ситно исечканиот кромит. Потоа ги додаваме шунката и макдоносот. Додаваме една лажица сенф. Мешаме со лажица. Кришките леп ги кинеме на парчиња, ги ставаме во длабока чинја, преливаме со млекото. Промешуваме со рака. Откако лебот ќе омекне, го истиснуваме млекото. Исцедениот леп го додаваме во длабокиот сад. Јајцето го кршиме, го додаваме во садот. Посолуваме. Наросуваме мелен црн пипер. Повторно мешаме со лажицата додека филот не се соедини. Свинското месо го сечеме на шницли. Шницлите ги посолуваме. Ги наросуваме со мелен црн пипер. Потоа со најлонска фолија ја прекриваме првата шницла. Ја толчиме со чук. Ја отстрануваме фолијата. Врз шницлата нанесуваме од филот. Ја свиткуваме на половина. Прекриваме со фолијата. Краевите повторно ги толчиме со чукот. Потоа филуваната шницла ја свиткуваме во форма на пакетче. Пакетчето го свиткуваме во две ленти сланина. Го ставаме на чинија. На ист начин ги подготвуваме сите пакетчиња. Во тенџере со зовриена вода на огањ ја ставаме коцката да се вари супа. На загреано масло во друго тенџере на огањ ги ставаме круговите моркови и полукруговите кромит да се пржат. Посолуваме. Во 100 грама брашно ги набрашнуваме пакетчињата од сите страни. Потоа ги ставаме да се пржат на загреаното масло во тавата на огањ. Откако ќе поруменат од сите страни, во тавата налеваме од супата од коцка. Откако зеленчукот ќе омекне, во тенџерето додаваме една лажица брашно. Го налеваме виното. Ја налеваме и преостанатата супа. Издинстаните пакетчиња ги ставаме во огнеотпорен сад. Преостанатата мрснотија од тавата ја додаваме во тенџерето со зеленчукот. Го додаваме и преостанатиот сенф. Ја налеваме неутралната павлака. Промешуваме. Потоа го тргаме тенџерето од огањ. Ја миксаме содржината во тенџерето со блендер. Низ цедалка сосот го претураме во друго тенџере. Три пакетчиња ставаме на едната страна на чинијата за сервирање. Четвртото пакетче го сечеме на половина и него го ставаме на чинијата. До пакетчињата го сервираме претходно сварениот мешан зеленчук. Ги преливаме пакетчињата со сосот. За подготовка на ова јадење нам ни беа потребни 60-ина минути. Добар апетит!